Ne do të vazhdojmë të flasim për zhvillimet rëndësishme në vend, por paraprakisht do të ndalemi në intervistën e ditës. Në studio kam deputetën e VMRO, DPMNE-s Beti Stamenkovska Trajkovska. Gospoja Trajkovska, dobrodoj do të balsat. Se e do të prezi me gupu, trebim. Što je pozitivno za Severna Makedonija vo izvištajat na Evropskata komisija? Значи, извештајот на Европската комисија е еден многу интересен документ, во кој морам однапред да кажам, би го поделила на две целини, мојот одговор. Првата е што мораме на јавноста да ја кажеме дека 84% од владењето во изминатиот, тоа е анализираниот период, се на претходната власт. На претходната власт, да. Само 14% е за сегашната власт. Дека има, само дека има декларирана волја против корупцијата и криминалот. Така. Резултати до сега не сме виделе, барем за овие 4 месеци, освен случаите со Костадиновска, вчерашното и претходно прес конференциите што ги држеше ВМРО, ДПМНЕ за незините ташни патувања и за стековите на поранешниот министер Николовски. Други резултати не дека сме видели. Знаете како, позитивното мораме да кажеме дека во извештајот е она што се поддржува и пофалува меѓукултурната соработка и така натаму, подобрувањата делумно во делот на правосудството, но со забелешка дека корупцијата е се уште на многу високо ниво и треба многу да се работи во тој дел. Што се однесува до она што сега предмалку го спомнавте околу тоа да се видат резултати за одредени криминали, јас сметам, и јавноста исто така, дека треба квалитетно да се дадат предметите во обвинителството, значи со поддржани докази, со квалитетно направени истраги и целата таа процедура да биде завршена професионално. Значи, а не да има политички... Да, што значи дека треба уште да чека јавноста. Ве прашувам, бидејќи целата ваша предизборна кампања беше насочена против ДУИ, да ве подсетам, дека е криминална партија, дека така? Незини функционери краделе од буџетот, дека се плашат од правда, дека се вакви или се онакви, дека во есен ке дестабилизират. Каде се засноваа вашите наводи? Значи, што се однесува до дестабилизацијата, сега ќе ви дадам еден конкретен пример за она што се случува и посебно еве врзано за, пример, ќе го земеме законот за јазици и она одлука што треба да ја донеси Уставниот суд. Сакала, да, за одлуката малце покасно да одиме. Сакав да го земам прашат... како за пример тоа, заради тоа што едно е да се крие во јавноста нешто за кое што некогаш се учествувало во создавање на истото. Имено, уставните судии кои се делегираа во судството, дел од нив се избирани и во собранието. Ќе ве прашам и за уставните судии, и за нивните одлуки кои случајност или не кореспондираат и се вклопуваат со вашите партиски, вашата програма партиска или вашите изјави на вашите сопартици. Но идејата ми беше, каде беше целата ваша, нели вашата цела предизборна кампања беше против ДУИ, дека е криминална, дека каде ги засновате вашите наводи? Јас ќе ви кажам лично мој пример. Бидејќи кажавме дека нема овие месеци не дека имаме нешто конкретно. Јас ќе ви кажам еден личен пример на откривање на несовесно и нетранспарентно работење, само еден мал пример, а тоа е дека од Министерството за политички систем и односи меѓу заедниците е исплаќано на ЕТЦ Травел, која е собственост на братот на Артан Груби, кој тогаш бил министер, е исплаќано одредени финансии. Зарем тука не постои непотизам. Дали за ова имате поднесено или... Значи, дали има епилог? Тоа е идејата, бидејќи обвинувањата беа преголеми. Дозволе. Но јавността не гледа конкретни чекори дека се преземени. Дојдовте на власт од тоа, ветувајќи дека ќе се борите против криминал, против корупција. Каде е таа борба? Сметам дека ова прашање треба да го поставите на обвинителот, заради тоа што обвинителството има право да реагира и по допрен глас. А гласот на пратеникот е секако допрен глас до обвинителството. По голема активност верувам дека ќе има и дека ќе има резултати наскоро.
во врска со сето ова? Вчера во собрание ви беше долг денот, имаше пратенички прашања, се разговараше за се и се што прашање одговори. Транспарентните надуи во собрание не се дестабилизација, нели? Како ги гледате? Не можам да коментирам за транспарентите од аспект на тоа што јас не можев да знам што има на содржината на транспарентите, бидејќи транспарентите беа само на албански. Но, ќе коментирам за начинот на кој што истите тоа го направија многу несериозно, заради тоа што едно е само да се излезе на седница и да се покажат транспаренти, а да не се присуствува на седницата целиот ден, и колегите од својата политичка партија кои поставуваат пратенички прашања да бидат оставени сами на себе. Сметам дека е многу некоректно и не многу неисправно. Значи, на дуи да им кажеме транспарентите... Треба да се поддржуваат транспарентите двојазични, двојазични да бидат и на македонски. Дали ја реализиравте, нека ни обезбедат превод. Дали ја реализиравте кампањата со слоганите... Антидуи за да го мотивирате вашето гласачко тело на последните избори, која е етнонационално расположена, затоа што Дуи доби председател на собрање, имаше премиер и ред други високи функции во минатата власт? Не. Кампањата не беше на ВМРО-ДПМН само против Дуи. Кампањата беше против криминалот во Македонија. Во кампањата и текако многу ги спомнувавме криминалите кои што и Ковачевски ги имал правено. Ве молам да не го заборавиме името и презимето Зоран Заев. Исто така, треба да има многу голема одговорност. Дуи, јас, од моите сознанија, не е поврзана со доставувањето на јаглен во Рег Битола, транспортот и така натаму, и целиот оној криминал кој што имаме сознание дека го има таму. Значи, нашата кампања беше основана во тоа дека во оваа држава еднаш за секогаш треба да има владеење на правото, да има почитување на законите, почитување на уставот. И дали го имаме сега тоа? Овие 4 месеци? Се уште не. Слоганот на вашата партија беше да ја вратиме државата. Од кого ја вративте и каде ја вративте? Да ја вратиме државата назад на еден правилен пат. Да ја вратиме државата во на патувањето кое ќе не води до владеење на правото и почитување на уставот и почитување на законите. Бидејќи таму каде што бевме тргнати, за жал, не одевме во тој правец. Госпоѓа Трајковска, ќе има ли уставни измени со тоа што бугарите ќе бидат дел од уставот, од коалицијата вреди веле дека тоа ќе се случи до крајот на годината? Јас за себе и за нашиот партиски став можам одговорно да кажам дека во овој период уставни измени под вакви услови нема да се случат, но ќе се случат во оној период кога ќе се создадат услови за такво нешто. Албанија оди напред. Дали сте свесни дека со пролонгирањето го зголемувате револтот, особено кај албанците? Не. Не се зголемува, мислите, револтот? Сметам дека секој еден во Македонија кој искрено ја сака и почитува земјата во која што живее, Република Македонија, дека разбира и текако што значи да се бори за својата држава. Јас многу познавам албанци кои што се сочувствуваат со позицијата дека Република Македонија треба на правилен, транспарентен начин и на начин без да дава повеќе одстапки од себе да биде дел од Европската Унија. Имено, денес е 1 ноември. Пред 31 година во Мастрих, знаете, денес започнува пред 31 година почетокот на Европската Унија. Мастришкиот договор кој бил подпишан пред 31 година, тоа значи 31 година желба на Република Македонија да биде дел од Европската Унија. Ја има можноста? Ја има можноста, ама по која цена? По која цена? Така ни вика и пред неколку години да се смени името, ќе бидеме дел од Европската Унија. Дали сме денес дел од Европската Унија? Нели плативме голема цена? Нели има незадоволство заради промената на името? Дали до недоглед ќе ви веруваат граѓаните дека само за да не влезат бугарите во уставот, ние не треба да чекориме напред кон Европската Унија, бидејќи албанците нема да веруваат? Јас верувам дека секој еден граѓанин на Република Македонија ќе верува и тој самиот во една иднина во која што
Куповната моќ на граѓаните со платата која ја земат ќе биде многу поголема од тоа што е денес. Вербата во системот ќе биде многу поголема од колку што е денес. Европската унија не значи само да влеземе во Европската унија. Ние имаме критериуми кои треба да ги исполнуваме. Паралелно со тоа што се работи на создавање на услови за влез во Европската унија со проблемот околу уставот, се работи исто така и на создавање услови за исполнување на сите овие критериуми. Но ние знаеме дека услов остануваат уставните измени. И затоа и ве прашав пред малку. Барањето за одложено идејата, што е важна вашата партија, за одложено спроведување на уставните измени, и вие знаете дека е нереално и неприфатливо за бугарската страна. Единствено, ако има некој ветување од Бојко Борисов, кој добие мнозинство гласови, но не е доволно за формирање на влада во Бугарија. Да ја почекаме состојбата во Бугарија да се реши, но исто така не верувам во ова, заради тоа што сметам дека тоа треба да биде една двонасочна релација. Ако Република Македонија и текако ние многу ги почитуваме бугарите, ние многу сме за тоа да имаме добрососедство со Бугарија, но исто така многу сме и за нашите во Македонија да можат да регистрираат одредени друштва, да можат да регистрираат одредени невладини организации, да се дружат, да можат да си кажат слободно дека се македонци. Зарем не сметате дека е тоа едноставно? Еве ке чекаме што ќе се случи во Бугарија после изборите. Изборите, резултатот не кажува дека ќе има скоро некоја влада, но вашите партнери од коалицијата Вреди, еве во собранието се, верувам дека вие се среќавате со нив, контактирате со нив. Што велат тие, дали се итни измените или пак имат разбирање за, да кажеме, вашиот партиски интерес? Воедно се сложуваме сите дека треба да има реновирање на државата, треба економијата, образованието, здравството да одат напред, а овој дел ќе го оставиме и текако на оние кои што можат и успешно ја прават на дворешната политика и да излобираат уставните измени, госпоѓа Трајковска. За уставните измени, кој е нивното мислење, им се брза? Разговарате, верувам, пиете кафе во собрание? Пиеме кафе во собрание и текако многу разговараме за одредени теми. И секако, поготово за нивниот став, сметам дека и нив треба да ги прашате. Нив ги имаме прашано и оние велат дека тоа ќе се случи до крај на габината, бидејќи им беше ветување и предизборно ветување, уставни измени во рокот 6 месеци. Битно е образованието, битна е економијата, битна е индустријата, битно е народот да има подобар животен стандард, да работиме успешно во тој правец, а сето тоа другото ќе се дојди. И верувам за патот без пречки во Европската унија битни се и уставните измени. Затоа секако, ме прашам. Кога ќе се создадат услови за истото, ќе ги има и истите. Од каде во овој момент идејата, дојде идејата за заеднички локални парламентарни избори до година? Сте ги консултирале вашите партнери од Вреди, од Знам, или тоа беше моментална реакција на премиерот? Значи, она што постојано Социјалдемократскиот сојуз го прави е тоа дека се жалат на состојбите кои тие, за жал, ги креира и заедно поддржани од УИ, ги креира состојбите во Република Македонија, да немаме поволни услови за многу брз развој на економијата, подобри услови во образованието и така натаму. Но она што можам да го кажам е дека, кога се толку веќе незадоволни, зошто да не се спојат парламентарните и локалните избори, па нека се го проверат легитимитетот. Но јас сум сигурна, а исто така и анкетите го кажуваат, посебно денешните анкети кои се излезени, кои кажуваат дека големо е водството на ВМРО-ДПМН наспроти останатите сите политички партии. Исто е големо како што беше минатите избори или е намалена таа подршка? Не. Исто така е голема, да. Имам уште неколку прашања, при крај сме со времето. Зошто се укина балансирот? Дали затоа што бројот
албанците ги надмина, да кажеме, вашите проекции како партија дека не треба да бидат вработени повеќе од 20%? Не. Зошто се укина? А балансирот е една препорака која и во пронешниот европски извештај имавме дека треба да се напушти тој модел, но исто така јас морам овде да се послужам со одредени имиња и презимиња кои ги најдов, многу се, само неколку. Јане Трајков, тоа е член од на СДСМ од Неготино, кој во 2020 година, замислете се, пишува за албанец да се врати во, да се вработи во Државниот инспекторат за земјоделство. Или пак господин Глигорије од Тетово, кој се пишува за албанец да се вработи во јавна државна институција. Многу имиња и презимиња имам. И од македонци кои се пишувале за албанци, и од албанци кои се пишувале за македонци, и обратно од сите етникуми. Зошто е тоа така? Заради да се започитува балансерот. Од многу препораки и од она што беше изворно ветување, се сложуваме дека не е исправно во Министерството за политички системи и односи за, помеѓу заедниците да има 294 албанци, а само 5 македонци. Но исто така, морам да напоменам дека се работеле одредени реформи, стратегии за развој на администрацијата. Стратегии кои велат дека 2030 година треба овој проблем да се надмине. Таа стратегија ја има правено и дел, и учествувала во изработката политичката партија ДУИ. Зошто сега имаме проблем од страна на ДУИ со промената на балансерот? Да видиме сега како ќе биде со застапеноста. Еве, подготвувате закон, експертите веќе да, група имате. Така. Си разговарате, значи, за нов закон, да видиме како решение. Дали тоа ќе каже законот, новиот закон, која ќе биде... Тоа мора да биде уставно решение и мора да биде решение кое ќе биде поддржано од Венецијанската комисија. Ќе видиме како ќе продолжи застапеноста без балансер сега и натака. За крај, бидејќи сме веќе при крај со времето, дали сте за пролонгирање на оценувањето на уставноста на законот за јазици, или пак мислите дека Уставниот суд треба да донесе одлука без разлика на влијанието врз интеретничките односи? Сметам дека не треба никакво влијание ние како политичари да правиме врз одлуките кои ги носат Уставниот суд. Уставниот суд, законите, работењето на Уставниот суд, законите во Република Македонија и воопшто владењето на правото, ќе се вратам како и на почетокот што реков, многу се битни. Она што тие како одлука треба да си го донесат, ние не можеме да се мешаме како пратеници во работата не, на Уставниот суд. Не се мешата пред малку притодно, бидејќи кажавте дека ова тема ќе збориме покасно, кажавте дека тие се судиите избрани од минатата власт, но цело време слушаме изјави од премиерот. Нели е тоа мешање, каде што вели дека тие членови се спорни, не треба да бидат таму, како да дава дознаење на Уставниот суд што треба да направи со законот за јазиците? Значи, не е тоа така мешање. Така беше со балансирање. Не е тоа мешање во работата на Уставниот суд. А од друга страна вели дека не треба да се меша. Напротив, мешање во работата на Уставниот суд се заканите кои ДУИ ги прави врз основа на одлуката која што треба да ја донесат. Лично сметам дека е тоа мешање. А напротив, не е мешање за тоа да се... Никој не знае каква ќе биде одлуката, уште. Никој не знае, но да се предвидува одлуката е мешање. Зато премиерот цело време викаше дека тие членови не требат да бидат по тој закон и така натаму. Не е ли, и тоа не е мешање? Знаете како? Ако може нешто да се спречи, се спречува. Но работата е нивна. Одлуката е нивна и премиерот одговорно тврдам дека тоа го има кажано. Одлуката си ја носи Уставниот суд без влијание на политичарите. Благодарам што вечерва бевте со нас. Благодарам на поканата.